Финализацијата на нови 50 паркинг позиции во рамките на спортската сала Јордан Мијалков во Штип решава голем проблем, тврди градоначалникот Иван Јорданов. Вкупната вредност на оваа активност е 1 милион денари. Започнати се активности за порамнување на просторот, а веќе во следните денови ќе се изврши и асфалтирање на оваа паркинг површина и со тоа верувам дека при одржување на спортски манифестации и слично ќе се задоволи потребата од паркинг површина. Но овде не се застанува, дополнува градоначалникот. Веќе се анализираат и околните јавни површини на кои што ќе се третира, ќе се работи и ќе се овозможат дополнителни паркинг позиции и на тој начин да имаме поголема безбедност во сообраќајот кога имаме спортски манифестации и настани од ваков карактер. Во исто време, градежната офанзива продолжува на повеќе локации од градот. На неколку позиции во градот се работи на уредување и рехабилитација на улици, на уредување на нови паркинг површини, третирање на тротоари, парковни површини исто така се уредуваат, така да верувам дека оваа динамика на активности која ја предвидуваме ќе биде воочена од граѓаните и дека промените ќе бидат евидентни. Иако најинтензивно во моментов се работи во населбата Сењак, согласно планот и програмата, градежни активности ќе има и во останатите градски населби, а се во интерес и задоволство на граѓаните.